Гласањето почна во 7 часот. Досега имаат гласано околу 230 гласачи, а вкупно се 429. Имаше некои проблеми? Досега нема никакви проблеми, сѐ течи во најдобар ред. Изборниот ден течи во најдобар ред, нема никакви проблеми. Сите што дојдоа си го остварија своето право на глас, мирно, поштено. Излезноста до 5 часот попладне беше 129 гласачи, така да, од 575. Значи, ниска, да речеме. Да, да, за сега, па, од поранешни искуства што ми кажуваат претходно тука што биле, дека во подоцнежните часови идат, така да мислам дека ќе биде излезноста добра. Значи, досега немаше проблеми, сѐ беше во најдобар ред, започна точно во времето за почеток во 7 часот. Од вкупниот број 485 избирачи, досега излегле 198. Проблеми нема, не е евидентирано што се одликува на цивилизирана средина, така што сѐ во најдобар ред. Така, кога очекувате, да речем, повеќе гужва да има во гласачката? Тоа зависи од состојбата, така, во текот на денот. Ние сме подготвени да ги чекаме сите гласачи во текот на денот, па очекуваме некаде, можеби, некаде при крајот на гласањето. Меѓутоа, сепак чекаме да видиме. Ние сме подготвени, да. Ова е гласачкото место со број 46 во Основното училиште Тодор Ангелевски. Јас сум Маја Андоновска Илиевски, претседател на ова место. Гласањето досега се одвива во најнормални услови, без никакви поголеми проблеми. Ние имаме 772 гласачи, од кои што до овој момент, сега е 2 часот, излезеноста е околу 300, горе-долу, значи 350 гласачи.